многу малку се можам да кажам општо и бендови што обстанале од почеток до крај да функционираат во истиот состав. Останале некои да си функционираат како бенд, како група со истото име, истиот бренд, но имале доста измени. Но кажам и еве се случуваат доста промени бидејќи бенд е како еден вид на компанија која што се работи ортачки. Бидејќи сега зависност од менаџментот како е поставен бендот, ама во најголем дел од бендовите едногласно или мислам сакам да кажам сите имаат онака свој удел во тоа да се донесе некоја одлука да се излаз. И сега тука како и во брак на пример двајца партнери тераат со годините, па не можат веќе да направат споразум, не можат некои одлуки заедно да ги донесат и решаваат да одлучуваат да дојдат до таков шегор, така и да верувам дека и во другите бендови кај што се случиле вакви работи, да се случуваат од тие причини, што почнуваат веќе да имаат различни гледишта луѓето, сепак на пример еве да се како во мојот случај 10 години се голем период, однака кај што имаш период да осознаеш нови работи, имаш период да раснеш како личност, општо гледаш различен пат и верувам дека и кај другите се случуваат такви работи што може да допринесе до нешто такво.